Одмрзнаа лебот, млекото, месото, тестенините, зеленчукот. Мерката гарантирана цена веќе не важи. Во дел од маркетите веќе има поскапување, а во дел се уште се прават пресметки што и колку ќе поскапи. Од Државниот пазарен инспекторат вела дека ќе продолжат со редовни контроли, но дека тие немаат надлежност да влијаат врз пазарното формирање на цените, повикуваат на општествена одговорност, трговците да не прават драстични поскапувања. Повикувам на општествена одговорност од страна трговците на големо и трговците на мало. Се со цел цените, доколку има простор и можност, да ги остават на истото ниво. Впрочем, како што кажав на почетокот, доколку цените не растеа енормно, владата немаше потреба ги носи овие антикризни мерки. Од инспекторатот велат дека и во следните денови може да има нови, поголеми поскапувања, зашто добавувачите на големо веќе правеле пресметки за повисоки цени, кои потоа ќе се прелеат кај трговците на мало. Граѓаните во страф и неизвестност велат дека и со замрзнатите цени едва и ги полнеле торбите, ако има нов вран поскапување, дел од нив ќе мора да почнат да кратат дури и од храна. Очекувате ли поскапување на цените на продуктите поради немањето веќе на гарантирани цени во маркетите? По нормално дека очекувам, кај нас се очекува. Што очекувате да поскапи? Се, само ќе трпа тие што се со многу ниски пензии и плати, кои што немаат никакви приходи, катастроф. Се ќе поскапи, синко. Не знам што да ви кажам, и овие цени што беа загарантирани, не беа многу снижени. Е, сега, ако ги качат цените, мислам дека ќе има помалку промет во маркетиве, по моје мислење. Не очекувате ли основните производи да поскапат? Па ја мислам дека кашкавалот, сирењето, путерот, млекото што се користи секој ден, мислам дека тие производи ќе поскапат. Животот веќе ми помина само поскапување. Само поскапување помина животот. Ја не знам нешто во мојот живот да се симнало нешто, да речам ајде. Не. Кои основни продукти очекувате да бидат поскапи? Прехрамбено се знае. Несомнено дека прехрамбените ќе бидат удар на поскапување и така. Па сигурно основните. Јајца, млеко, месо. Од владата порачаа дека со овие мерки трговците си ја научиле лекцијата, а идни ценовни шокови ќе биле решавани преку предлог законот за нефер трговски практики, кој пак се уште е во собрание. Мерката за гарантирани цени се однесуваше на основните прехрамбени производи, како лебот, млекото, дел од тестенините, зеленчукот и безалкохолните производи. Како одговор на ценовното цунами кое пред неколку месеци донесе драстични поскапувања, минималната потрошувачка кошничка која ја пресметува ССМ за јануари изнесуваше над 57.000 денари и за една година поскапела за дури 6.300 денари, или нешто над 100 евра. Па за да се задоволат основните потреби на едно 4-члено семејство, потребни се речиси 3 минимални плати.